Божидар Симоновски да се прогласи за заслужен граѓанин на Штип, предложи лидерот на Меморија, македонската култна рок група и познат актер Петар Ѓоргиевски, алиас Перо Камиказа. Бошко е заслужен затоа што Штип е најрокерскиот град во Македонија во изминативе 20, 30 години и мислам дека голема заслуга за тоа има точно Божидар Симоновски. Меѓу другото, со неговото пензионирање, сметам дека нема да прекине неговата успешна соработка и затоа ние како група Меморија и јас како Петар Ѓоргиевски решивме да го предложиме и да дадеме предлог до градоначалникот и до градот Штип за реализирање на негова номинација за заслужен граѓанин на градот Штип. Предлогот на Ѓоргиевски и членовите на рок групата Меморија наидоа на безрезервна поддршка од штипскиот градоначалник. Сакам да изразам од мое име, од име на општина Штип, една огромна благодарност за Божидар Симоновски, за сѐ што направил во неговата професионална кариера за нашиот град, за општина Штип, а и за цела Македонија, по тоа што гледаме каков е одекот на неговите колеги од цела Македонија. Важно е дека ние, јас како општина и ние како институција сме заинтересирани и сакаме да го вреднуваме и да го наградиме овој човек, како и секој оној кој што заслужува и кој што дал свој придонес, така што нашите алатки се од една страна 8 ноември како ден на градот, кој што секоја година даваме признанија, и 19 декември, исто така, кои што се значени празници и датуми за општина Штип. Со своите 64 години, нашиот сограѓанин Божидар Симоновски, алиас Боле, сѐ уште е во цврстите рамки на неговата препознатлива скромност. Предлогот на Перо Камиказа и групата Меморија не ги коментира, оставајќи надлежните да се произнесат за тоа. Но не заборава да потсети за потребата. Позитивната енергија што постарите штипски генерации ја чувствуваа во 80-тите години од минатиот век, познат како музички ѕвезден период на Домот на младите, да се пренесе и на денешните генерации. Ги работат сите македонски групи последните од 70-те години па до денес. Енергија која што ретко се сретнува дури од пошироките простори, меѓутоа мислам дека во Македонија е единствена. Деновиве Боле замина во пензија. Сепак, еланот и поривот штипската рок сцена да остане во врвот во Македонија неуморно го следи најзаслужниот рок музичар на Штип.